За граѓаните на градот Скопје од исклучителна важност се три проекти, и тоа три подземни сообраќајници кои што ги ветивме во нашата програма реално. И тоа, првата подземна сообраќајница ќе биде сообраќајницата која што ќе почне од раскрсницата кај Народна банка на Република Македонија и ќе завршува кај влада на Република Македонија. Втората ќе биде сообраќајница на две нивоа кај Трговскиот центар Мавровка или кај Судската палата, и третата подземна сообраќајница ќе биде онаа која што ќе се изгради кај Јужен булевар. Со ова во голема мера ќе се намали сообраќајниот метеж кој што го чувствуваат граѓаните на градот Скопје и ќе се реши еден долгогодишен проблем на граѓаните на градот Скопје.